се отдалечуваш от мене? Барев мрежа. Защо ти е мрежа? На Ана сакав нещо да изявам. Ти реков дека Ана не може да дойде. Уживай малко, бе, Дритон. Диши чист въздух, улабави се. Айде по мене. А кае? Ти кажав, работи. И не се отдалечува от мене, да не завършиме како тие двајцата другари. Кои? Оние бе со приказната со мечката, шо шетале вака у шума кон нас и ги сретнала мечка. Мечка? Се изплаши? Добро да е мечка ко мечка. Голема работа. Поголема е шансата да ти утри гром, отколку да ти искасапи мечка. Гром? Небитно. Значи, двајцата пријатели, исто ко мен и тебе, тргнале да идат у шума да шетат у планина. И пресретнале мечка. Едниот од нив се качал на дрво, а другиот легнал на земја и се правил дека е мртов. Според легендата, мечката му се приближила на тој што лежал на земја. Го продушкала и си заминала. И така пријателите се спасиле. Па, кога повторно се сретнале, оној од дрвото го прашал другиот што му кажала мечката. Ми рече дека не е паметно да се дружам со луѓе што ќе ме остават сам кога сум во неволја. Дека неволјата е тест за другарство. А ти, другар, го падна тестот. Не се согласуваш? Дритон! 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 Кај си, Дритон? Е, тука се. Шо преш тука? Ме извади од памет. Мислев дека си се изгубил. Барав веце. Веце. Тука. Да не бараше мрежа? Не, само сакав да излизам од шумава, ама кога да слушнав... Мечки. Си изведе од памет? Не, сакав тебе да ти изложи. Мене да ми сплашиш. Гледам, затоа си бледко крпа. Не, јас така, цело време... Станува, ете. Јо, цело време правам пренкови на Ана, па сакав и тебе еден класичен пренк да ти направам. А кај е Ана? Снима филм. Затоа ме прати мене. Ана ја познавам откако знам за себе. Таа е секогаш спремна за авантура. Дритон! Ана! Се изгубивме малце. Сосема случајно, дружбите ни се претворија во патувања и од другари станавме влогери. Може, станите. Со Дритон сме веќе испробана екипа. Јас задволен, а тој со мапите во телефон. Истражуваме култури, искачуваме планини, посетуваме споменици, проаѓаме реки и езера, а дзиркаме и во занечиски дуќани. Со секој изминат километар, нова лекција, а понекогаш паѓа и по некој предизвик. Од дома правец кон сите соседни држави. Бараме нови перспективи на старите приказни. Природа, култура, музика, традиција, се е испреплетено како храната и вкусовите кои ги уживаме. На нашето патување има место за сите. Ова е Радиус. Прошири го кругот. Да ја започнеме епизодава со неколку школски факти за планината која се издига над градот Битола. Баба е всушност најстариот национален парк во државата, прогласен уште во далечната 1948 година, што го прави и вистинска баба на нашите заштитени подрачја. Позната по врвот Пелистер, оваа планина има уште 78 врвови, од кои нешто повеќе од половина се над 2000 метри надморска височина. Баба има одгледано и се уште одгледува генерации на внуци, македонци, власи, албанци, грци, турци и други внучиња кои живеат во селата во незините пазови. Мислам дека сега треба да снимаме влог. Влог? Па да, со Ана секоја епизода снимаме влогови. Ама сега ти збори нешто. Кажи за планината, нешто што знаеш, нешто интересно. А зошто снимате влогови? А зошто снимаме влогови? Добро, нема врска. Ева, вака наместио угол кадарот. Види да нема двајцата, убава позадина имаш.
слади, аман. Со Дритон се ноѓаме на планината Баба, која се протега помеѓу Преспанската котлина на запад и Пелагонија на исток. Во планината може да се сретнат животни како елени, срни и рисови. И мечки. Како беше? Супер. Тоа прилика, така. Како? То. Првата средба со планината ни е синонимот за Баба, врвот Пелистер, каде што Дритон даде предлог да ја истражиме моликата. Јас лично сум фасцинирана од ова дрво, чија висина може да достигне колку една зграда, десеткатница. Знаеш уствари дека моликата е виновникот зошто Пелистер е денес национален парк? Не знам. Да. Еве и овде се пишува. Август Гризебах на 2 јули 1939 година на падините на Пелистер ја открил моликата и ја класифицирал како специфичен вид, карактеристичен за Балканот и најкомпактно застапен на Пелистер. Еден од заслужниците зошто Пелистер го добил статусот национален парк. Прв пат слушам национален парк да добие статус поради хотел. Добра фора. Те гледам уште си ми исплашен. Нема. Нема веќе мечки овде. Не се секирај, Дритон. Шо та? Шекер и вода. Напис. За шо? За да ти се ти го смири стравот. Баба планина, бабини деветини. Ако сакате да видите две молики на едно место, и шума, и хотел, тогаш ова е вистинското место за вас. Хотелот Молика и неговиот социјалистички дух ќе ве однесат на патување низ времето. Во комбинацијата може да влезе и скијање ако дојдете во правото годишно време. Во секој случај, must see и OG локација на Баба планина. Диши малце. А сега се спуштаме надолу кон еден туристички бисер, кој се најде на листата на топ тајни дестинации во Европа на Lonely Planet, селото Дихово. Таму ќе посетиме еден фамилијарен бизнис од туристички карактер, а наш домакин е Пеце Цветковски. Пеце, како дојде до идејата да го осмислиш овој концепт, овој ресторан? Или може да го наречеме ресторан? Па, повеќе би го нарекле место кај што се издава соби, slow food концепт, ресторан, едино со резервација, ако гостите што се тука се излезени како денес на премисли на планина, пред се сакам да биде приватно, тивко, дојди како гостин, замени како пријател. И пречека гостинот, како што сака да биш пречекан. Така. Прошла сезона јавме гости од Еквадор, Панама, Аргентина, Мексико, до Јужна Кореја, Јапонија, Тасманија. А храната е овде се органски, така бие што произведува? Значи, храната во моментот ние сме slow food концепт. Само сол, шекер и кафе ни од увоз, а другото го купуваме или го произведуваме наше и од локалните производители. Овчарот, медарот. Си правиме наше домашно вино, имаме лози 1 хектар пинот нуар, домашно пиво. Дали има некоја храна која најмногу ја бараат? Па ментално тренд во светот, а и веќе кај нас веќе 10-та година се случува да секој трет гостин е вегетарианец. Така. Пошто Македонија со 300 сончеви денови, поминале многу кувари тука што работеле на крузери, и како им дадат храна која нема никаков ни вкус, ни мирис, и мора да готвен со хопли. Држиме тука часови за готвење, гости правиме на обична мусака наша, шо би рекле, и холодјаните викат, а сега ќе ставиме пармезан, зашто па да има вкус. Ние со 300 сончеви денови имаме наша природна храна. Локалците, мислам, се уште произведуваат доста квалитетна храна. Е, тоа е мечкин лук. Да. Е, ова е див лук, сушност, да, така? Тоа е мечкин лук. Го наоѓаме во шумата, горе на 800-900 метри, кај шума сенка и вода. Имаме една парцела наша, една на мечката. Се договараме. Супер. Значи, кога не сум јас, та јади, кога не е та јас берам. Значи, стварно има мечки? Па во селото имаме мечки како домашни животни. Така? Значи, по целото ги има, горе ги има. Последниот период долго, али тие осетјават и бегат.
Ама не се опасни, предпоставам, за, за вака залога. До сега не нападнали до сега, така да... Не. Каков е вашиот однос со планината, со природата? Затоа што одгледувате сами храна, органска храна, прочекувате гости во вашиот двор кој се наоѓа непосредно под планината. Баба, каков е вашиот однос со планината? Па, имаме доста респект, пошто ние сме гости тука. Mm-hmm. А во суштина ние сме како луѓе родени да живееме во природа. Ако одиме в град, паркинг, мил, состанок и нон-стоп се понекој стрес. Така да во природата дава мир, спокој. Да. Зато најдобре да дојдете во природа кога сте здрави. Така е. И да го мачите вашето тело, за да не ве мачи тоа. Така е. Во близина на селото Дихово се наоѓа омилената дестинација на битолчани во летните денови, така наречените капенци, кои, како што кажува и самото име, се места за капење. Вториот трейдмарк на планината Баба е геолошкиот феномен на камени реки, за кој исто така зборува името. Ова е баш ладна вода. Знаеш кој друг се бања овде? Кој? Мечките. Е, знам тоа. Добро, сигурно доаѓаат да пијат вода на горештини. Идам само вас. Морам да проварам нешто, ќе се вратам. Дритон? Дритон? Не знам каде е и што прави Дритон, но можам да погодам дека се обседнал со мечките. Менка беше малеца и ја дојсов тува уше мало и ја одрастив јас. И ранев близо на година појде само со млеко. И леп, и дробев, и така ја порастив скоро 4 години. А што е ова? Документарец за мечката Менка, која живеела тука со некоја семејство. Генералната перцепција за мечките е дека се огромни и опасни шумски зверки. Но во документарниот филм за мечката Менка на Алјоша Симјановски гледаме една спротивна слика. Филмот раскажува вистинска приказна за другарството помеѓу мечките и луѓето кои живеат на планината Баба. Еве неколку факти за Баба Меца, односно кафеавата мечка. Единствениот вид на мечка кој се среќава во нашата држава. На Баба се предпоставува дека има околу 25 до 35 единки и околу 150 до 200 мечки во целата држава. Порано, мечките живееле во пониските рамнински предели, но по населувањето на човекот мигрирале во помирните и подискретни планински локации. Со други зборови, непрепитомените диви мечки го избегнуваат човекот. Менка не беше член од семејството наше. Беше многу паметна, али големи душмани и ја убија. Тоа е. Па не е фер. Трешно нешто друго да ти пуштам. На Netflix. На глеј. Во наредниот час по мечкологија ќе истражуваме исхраната на мечките. Само 20% од нивната исхрана е од животинско потекло, од кои најмногу се мравки и други инсекти. Но ако не јадат луѓе и други животни, тогаш што јадат мечките? Поголемиот дел од животот се на веганска диета и преферираат храна со висок процент на шекери. Затоа отидовме кај медарот Нацо Јовчевски од Дихово. Пчели, зошто?
Не стана, защо одлучивте со пчели? Защо? Значи, јас кога почнав бев 16 години. Значи сега сум 35. Значи поки од пола од живота јас сум со пчелите. И секој ден значи сум нешто поврзано со пчелите работам. Дали ќе имам туристи, ќе работам апитуризам, доколку немам туристи си работам работата што ми е поврзана со пчелите. И што е точно апитуризам како? Значи се занимава со се што е поврзано со пчеларство. Да доаѓаат странски гости. Секој кој што ќе дојде го облекувам како пчелар и почнуваме со работа. Отвараме сандак, еден сандак со пчели. И потоа направиме уште една дегустација на сите пчелни производи, плюс комбинации со мети и останати јаткасти плодови. Колку често ве касаат пчели? Секој ден. Колку пати во ден? Колку? 10 пати е минимум, нормално. И имате некои последици? Не. Болката е иста за сите, меѓутоа немам реакција само, иначе... Тоа значи дека сте толерантен на отровот? Па да, пошто многу години немам некој... Меѓутоа, сепак и отровот е здрав за луѓето. Кајнас се користи за лекување ревматски болки. Имаш проблем со половината, взимаш пчелката, боцка на местото и поминува. Дали е мит или е вистина тоа дека мечките сакаат мед? Умилено јадење. Да? Да. Покрај медот што го јади, мечката исто така го јади и леглото од пчелите. Значи тоа е место каде што се раѓаат новите пчели. И ја касаат пчели? Да, да. Може ќе се излечи од... Од реум. Да спие по карпи, тоа. Има посебен начин како се облака? Не. Само... Нацо ни даде заштитна опрема и ни одржа краток курс по медарство. Да. Да не ми влезе некој натрапник. Како се сликаат пчелари обично? Си прво ќе исчадиме пчелите. Добро. За да бидат да се смират, значи ќе почнат да јадат мет, нема да бидат агресивни и ќе ви покажам пчелките што работат. Чадот? Да. О, Илија работа. Ајде, Илија работа. Уу, колку многу се. Добро, не се губат, не си идат, например, кога кидат да собираат полен? Не, као, се враќаат сите? Секогаш? Сите се враќаат, да. Најдобар систем за ориентација имат пчелите. Значи, овој сандак, да го преместиме на 2 км од оваа локација, сите ќе се вратат тука. Ако цел сандак е преместен на 2 км? Тука имаме... Сакате да пробате? Да. Значи, без страф. Оти пчелите осекат страф, лачи делото адреналин и тој ги иритира. Добро. Сега можам да го јадам? Да, слободно. Пробам јас? Да, сега. Топол е. Не е жежок, ама е топол. Температурата е 32-34. Без разлика лето зима. Значи, тие си одржуваат температурата константно. Ми се допаѓа? Да, многу. Ќе е чист мед. Да. Ово е, значи, сега што го пробвате е недоферментиран мед. Гледате ова што капи? Да. Тоа што капи е нектар. Значи, денес што го собирале пчелите, го донесле во сандакот, меѓутоа се уште го немат преработено. Треба се, тој е процес на ферментација, за да премини во мед, треба уште неколку пати пчелите, младите пчели да го внесат во организмот, во устат имат жлезди кои што влачат ензими и го ферментираат. Ако мечката фати со рацете во медот, хипотетички, како да побегнеш? По некоја наша логика, најдобро е да се качиш некаде на високо. Врвовите на баба се доста карпести, па дојдовме до идеја да најдеме експерт за искачување. Горан Кузевски од битолскиот клуб Вертикал. Браво, Горан. Драго ми е. Браво. А што за тебе значи планината баба? Па, планината баба е, нормално прво сме од Битола и поради тоа си ја сакам како планина, ама и навистина е многу убава. Се одвојува од другите планини, да речем, околу нас. Прво е гранитна карпа, што е различна од другите планини во Македонија. Боровата шума, моликата исто така допринесува за друг еден амбиент. И... А кои други спортови освен рок клаймбинг се возможни овде на планинава? Па на Пелистер може да кажам дека горе-долу сите спортови кои што се практикуваат на планина ги имаме и на Пелистер.
главно може да потенцирам скијање, турно скијање пред се, со, знаете, се качуваме со ски до врвот на планината, па се пуштаме по нови стази. Маунтин байк во сите можни форми, од крос кантри до даунхил стази имаме. А дали некогаш, додека си планинарел и си се качувал, си сретнал може би мечка? Јас лично не, но познавам луѓе кои што се сретнале често пати. Кој знае какво е чувството, однако, и се качуваш по карпа и наднеш да сгоре мечка? А, можеш да ни покажеш или да ни обясниш како би можеле да се спасиме додека некоја мечка не брка, како би се качиле на лако? Не знам дали ќе успеме да обясним како би се спасиле, ама би, сигурно може да ви обясним како би се качиле на карпа. Ајде. Нормално, прво е нешто јаже за качување. Патики за качување специјални користиме за подобар осет на карпата. Овие се викат комплети, карабинери, со кои што се осигуруваме на карпата на клиновите. И секако појас, кој се врзува на нас и на него се става јажето и со него качуваме. За качување по карпа, во исто време користиме и разете и нозете. Постојано треба да гледаме за нозете место каде би ја поставиле ногата, исто така и за раката. Исто така треба во секој момент да пазиме карпата која што ја фаќаме да биде стабилна и ја пренесуваме тежината на нозе. Значи, гледаме карпа, поставуваме да е убав контакт и се креваме на нозе. Гледаме. Дали стварно не бива за искачување? Ќе видите малку понатаму во епизодата. Денот е краток, а јас и Дритон имавме уште една епска планинска локација за освојување. Ледничките езера, попознати како Пелистерски очи. Во дамнешни времења, на падините на Баба планина, живееле две сестри со својата мајка во една куќа вгнездена во кристална пештера. Постарата сестра владеела со ноќта и човековите соништа, додека помладата била исцелителка и владетелка на денот. Еден ден, сестрите отишле да спасат ранета лисица и таму го сретнале Пелистер, синот на сонцето, кој не можел да избере помеѓу нив две бидејќи ги сакал обете, а реално и тие него. Мајката ги притиснала да одберат една сестра која ќе биде во врска со Пелистер. Сестрите плачале и плачале долго време и од нивните солзи настанале две езера, едното сино, другото зелено. Пелистер се претворил во планински врв, прегрнувајќи ги езерата во своите пазури. Што правиш? Да снимам влог. Ема, добро. Патак, добро, знаеш от прилика. Искачувајќи се по разнобојните предели на планината Баба, која се наоѓа на над 2000 метри надморска височина, наеднаш доаѓате до една неочекувана гледка, односно доаѓате до двете леднички езера, едното големо, едното мало, но и двете подеднакво убави, кои исто така се нарекуваат Пелистерски очи. Топ ми иде со влоговите, да? Не се запалање искрено. Интересен факт. Големото езеро на Пелистер е третото најдлабоко езеро во Македонија, веднаш по Охридското и Преспанското езеро. Ние обично со Ана правиме предизвици. Знам, пукај. Предизвикаш? Да. Окей. Вака. Да погаѓаме која е температурата на водата. Тој што ќе биде најблиску до температурата е победникот, тој што ќе изгуби треба да влезе во водата. Челендж аксептед. Може? Срекно. Ќе видиш, ја фрлам поише од 2 до 3 максимум, 2.5. Не знам. Толку. Јас додека не ја пипнам водата, не можам да кажам. О, да. Знае, знае. Наталија, ова вода има 2, 2.5, 3 температура. 3, зборам 3 максимум. Ова е ладна вода. Ти шо викаш? Ја мислам дека има 10 степени. Нема шанси, 10 е многу. Не, не. Фиксно 10 степени има вода. Ова не е 10. 10 нема шанси, само тоа сад ти го кажувам. Кој си каше? Ледничко езеро, Пелистер. Ледничко езеро, Пелистер. Сујка? Јес!
Ти кажав, 10 степени рано. Но не има нека грешка, бе, пошто се имав мрежа прес. Не, нема грешка. Ти влезам. Нормално дека ќе влезеш, хајде. Бе, ја и така планирав, и без да изгубам планирав да влезам во вода. Како е, Дритон? Не знаеш што пропушташ. Не знаеш што пропушташ. Топ е вода. Топ. Сигурна сум дека има некоја многу добра приказна за тоа како настанала планината, Дритон. Има, да. Поради возвишување на земјината површина на одредени места, како резултат на трештоста на земјината кора. Тоа е дефиниција, Дритон. Ми треба приказна. Дефиниција досадно. Ми треба приказна. Сигурно постои некоја приказна за некоја баба која живеела тука или била по подножјето на планината и според неа настанало името на планината. Има уште една легенда за планината, во која некоја баба после зимата видела малку сонце и веднаш ги пуштила козите да пасат. Козите ги испратила со неколку пцовки, па сето ова стигнало дури до месецот март, кој длабоко навреден позаимил 3 дена од месецот април и донел тежок снег на планината. Бабата и козите замрзнале и така планината го добила своето име. А баш ми се допаѓа приказната за името на планината. Не знам, мислам дека има некоја друга приказна со посуштинско значење за значењето на името баба. Во кој смисла? Па, например, не сакам да верувам во таа приказна за замрзнатата баба. Сакам да верувам дека постои некоја вистинска баба, некоја силна жена што носела товар на својот грб, го носела семејството, ги носела своите маки. Не знам како планина во што ги носи своите врвови. Што ти не мислиш така? Напротив, се согласувам. Дури ме замисли за тоа каква улога имаат нашите баби во нашите животи. Значи, сега што ни останува, само уште да откриеме зошто планината се вика баба. Ајде. Историски, семејството е ептен важно во сите балкански култури, што ги прави бабите чувари на културата и традицијата и прераскажувачи на историјата. Каква врска има со баба планина? Не сум сигурна. Имам некаков инстинкт и одлучив дека соодветно е да се консултираме со историчар. Често кога збориме за најголеми и најубави планини, во Македонија спомнуваме Пелистер како планина, но сите знаеме дека всушност планината се вика баба, а всушност врвот е Пелистер. Да, кај битолчани е така останато кога велат ќе одам на Пелистер. Да. Во тој момент го поистоветуваат името баба со врвот Пелистер. И на тој начин се доаѓа. Во секој случај името на планината е баба, врвот ни е Пелистер. Колкава е улогата на бабите во пренесување на културата и традицијата? Ако го гледаме географскиот регион, може да се забележи нели како градот Битола лежи во подножјето на самата планина. На тој начин представува еден вид на мало семејство. Кој имаме предвид дека жената е столбот на семејството, нели? Тогаш би можело да видиме дека во суштина баба планина е столбот на ова едно мало семејство во овој регион, па од тој аспект таа се грижи за градот Битола. Љубовта помеѓу градот и планината е непресушна. Можеш ли да ни кажеш малку повеќе за тоа зошто и како дел од планината Баба станал национален парк? Уште во далечната 1948 Президиумот на Народна република Македонија носи закон со кој што ја прогласува планината Баба за национален парк. Од тој аспект може слободно да се каже дека националниот парк Пелистер е најстариот национален парк кај нас. Тука имаме 79 врвови, од кои што над 38 се над 2000 метри. И имаме некои 7 реки. И тука живее кафеавата мечка. А каква е поврзаноста помеѓу мечките и човекот на планината? Често се случува мечките да слезат во подпелистерските села и да бараат храна. Ние знаеме дека мечката е заштитено животно и не би требало да се лови.
Но во секој случај има диви ловджи кои што ја ловат. Тоа е една тажна приказна, би рекол, за мечките на планинава. Но не мора да значи дека секогаш е тажна. Ние имаме еден наш познат планинар кој што има директно помогнато на три мечиња и подоцна едната ја подарил на зоолошката градина во Скопје, друга во Штип и трета чувал за себе. Денес мечето од Штип, кое се нарекува Теди, е во Бугарија и таму е стационирано. Кога слушнавме за Штипјанката Теди, со едногласна одлука тргнавме на пат од Баба кон Рила, каде што на 12 хектари природа се простира новиот дом кој им обезбедува нов живот на околу 30 мечки. Старечки дом за мечки на планината Рила. Стварно се вика така? Не, се вика парк за мечки Белица. Туку пса више не ми е страв од мечки, него ми е многу жал. А што прочита? Прочита дека постоела традиција мечките да ги забавуваат луѓето по селските панаѓури, црковни слави, по площадите на градовите. И затоа, уште како мали, мечињата биле заробувани и обучувани на врела тенекија да подскокнуваат на звукот дајре. Па тоа е тажно. Много тажно. Но шо ли си тоа, не разбирам. Крео. Откако се наслушавме легенди и басни за мечки, нестрплива сум за прв пат да го видам ова животно. За големината на мечката зборува и тоа што се појавува и како алтер егото на најголемиот словенски бог Велес. После првата визуелна инспекција, можам да ја прогласам компарацијата за соодветна. Што јадат мечките? Јабуки, круши. Што ли јадат? Што јадат? Черешни. Черешни јадат? Черешни, да. За да дознаеме нешто за настанувањето на идејата да се отвори паркот на бившите танцувачки мечки, зборувавме со Величка Тричкова. Тоа што сакав да те прашам е дали се одвоени мечките или се заедно? В момента в парка имаме 7 сектора. Аха, и площта на целия парк е 120 декара. Тоест парк е огромен, но не всичките мечки в парка живеят заедно. Когато е по-възрастна мечка, тя предпочита да лежи, но когато са по-млади, обикновено си играят. Това е Теди от Северна Македония, един от най-младите обитатели. Всъщност той живя в малка клетка при вас и за него разбрахме, че живее в неподходящи условия и му помогнахме. В момента живее с още 3 мечки. Това е най-добрият му приятел Рико, заедно с Сиета и с Ива. Теди! Се гледа по фацата, по убав е дека од Македонија. Штипски знаеш да збориш? Да, знам штипски да збориш. Ај, збори му на штипски, може ка те разбори. Дека си бе, Теди? Од кога почува да функционира овој парк? Чива идеја беше да се отвори? И која е целта на ново сгрежување на мечки? Парка е построена още през 2000-та година, като туристи са видяли, че в България има танцуващи мечки, че са били малтратирани и затова Четири лапи се намесва и започва да прави парк тук на място. Но в България вече няма танцуващи мечки, но последните танцуващи мечки са спасени през 2007 година. От тогава насетне ние помагаме и на други мечки. В момента имаме от Сърбия, от Албания, от Хърватия и от Северна Македония. Колко дълго живеят мечките? Мечките обикновено живеят между 20-25 години в природа. Но тук при нас в момента най-възрастна мечка е Светла. Тя е на 34 години. Тоест тук при нас те живеят повече, тъй като осигуряваме храна, осигуряваме медицински грижи. Преска видовме како ги храните на некој интересен, чуден начин. Им ги закачувате јаболката на дрва и мачката мет на дрвото. Ги ставате рибите на јаже за сами да ги фатат. Зошто го правите тоа? Зошто така ги храните? Това е така наречен enrichment, или още средово обогатяване. Идеята е както в природата, мечката да прояви своите диви инстинкти и да си търси храната. И по този начин мечката, примерно, стъпва на задните лапи, прави някакви движения, дори да се раздвижи, да не е само на едно и също място и да чака на готово храната. Идеята е както в природата, мечката да обикаля целия сектор, повече пространство и да си намира тя храната. Самото хранене зависи от сезона.
Лятото увеличаваме на 10 кг, а есента се стига дори до 20 кг на ден на мечка, за да могат да натрупат точно преди зимния сън. И колко месеци е той зимен сън? При нас рекорда е почти 6 месеца. Да, 6 месеца спият нон-стоп. Това е рекорда, да, но обикновено в природа спят много по-кратко, 2-3 месеца. Аз малко се сакам да се навратам на тази традиция на мечки танчерки. Не ми е ясно защо постояла тази традиция и коя била поентата на това, на мечките танчерки. Всъщност тази традиция е много-много стара. Мечките са използвани главно за забавление, като са обикали по улиците, по градовете, по селата. И целта, разбира се, е да припечелват пари. Но си представете, че това за мечките е било много неподходящо. Особено лятото, когато са били на морето. Представете си, това е едно, вие да облечете кожух и да сте на такава жега. Те са ги водили с инжир тук на носа, тъй като носа при мечката е най-слабото, най-чувствителното, най-кръвоснабделното място и по този начин се я контролира. Дори мечката, ако не е имала желание да следва собственика, синджира, с пръчката, т.е. собственика винаги със себе си имал пръчка, така че мечката да изпълнява командите, които той желае. Значи приказните за мечките не се секогаш застрашувачки, поучни, интересни, некогаш са и много тажни. А особено ако се вистински приказни, како приказните за мечките танчерки. Но за среќа постојат и приказни за мечки со среќен крај. Затоа што постојат и вакви места, паркови, каде што мечките се згрижени, заштитени и живеат во речиси идеални услови. Добро. Слушнавме многу приказни денес. И мислам дека треба да ја најдеме вистинската како за крај. Па агендата ше ја спремивме? Па се завршивме од агендата. Знам, ми текна, дојди. Што? Готово, знам. Ма чекай, не. Ма ќе се допадне, ќе видиш. Не, отвори мене ми е страф и отдишина. И сега, откако ги видовме и баба, и Меца, откако ги слушнавме и собравме легендите за нив, се прашав дали повторно би ја посетила оваа планина. Секоја сезона на баба има нешто ново да се види. Така што, мојот одговор е да. Повторувањето е баба на знаењето.